Три приговори поднеле тројца виничани до Државната изборна комисија за денот на одржување на референдумот. Еден од нив се жали на повреда на заштита на личното избирачко право, а двајца се со приговор за заштита на гласачкото право при спроведување на референдум на државно ниво. Сите три приговори како неосновани се одбиени од членовите на ДИК и тие нема да бидат причина за поништување на гласањето на тие избирачки места. По однос на првиот приговор, членовите на ДИК одлучиле дека лицето кое се жали извадил личен документ по денот на распишување на референдумот и не поднел барање за запишување во избирачкиот список за време на јавниот увид. Во вторите два случаја е донесен идентичен заклучок кој гласи: не е поднесен од граѓанин поради неправилности во постапка за гласање, сумирање и утврдување на резултатите на гласачкото место во кое бил присутен и е запишан во изводот од избирачкиот список за гласање за она што лично го забележал или констатирал и го внел како забелешка во дневникот за евиденција на настани. Сите тројца по однос на одлуката на ДИК имаат право на жалба до Врховниот суд во рок од 24 часа од приемот на решението. Инаку на изборите во Виница во неделата своето право на глас го искористиле 23% од запишаните гласачи. Од нив 3629 гласале за, а 375 против.